До средината на декември ќе биде готов предлог законот за амнестија, новото законско решение кое што треба да произлезе од работата на координативното тело за помирување е во фаза на подготовка и се бара начин како да се постигне целта, но без да се наштети на правото на процес, вели пратеничката Емилија Александрова од така наречените независни пратеници од ВМРО-ДПМН кој е предлагач на ова тело. Тоа треба да биде адресирано во едно пакет решение кое што ќе ги опфаќа и уставните измени, и процесот на помирувањето, и законските реформи. На крај сепак настаните од 27 април треба да бидат заокружени и ја повикувам и мојата матична партија да влезе во овој процес од почеток, затоа што сепак знаеме кои луѓе и како беше целата случка на 27 април. За содржината на решение не се зборува многу, но може да се заклучи дека за настаните од 27 април барем за дел од обвинетите амнестија ќе има. Од опозицијата и натаму вела дека нема да учествуваат во истото. Според ВМРО-ДПМН, најавите кои доаѓаат за она што го подготвува ова тело се претвора во тело за помирување. Председателот на владата на Република Македонија на гостување на една телевизија викендов, видовме дека тоа тело за помирување може повеќе да заличи на тело за порамнување. Од таа причина, ние нема да учествуваме во истото, будно ќе следиме што ќе се донесе и доколку навистина имаат за цел да направат или да донесат одредени заклучоци кои што се слични или исти со законот за амнестија кој што го поднесува пратениците на ВМРО-ДПМН, се однесува за целосно ослободување на сите затворени, од прекинувањето на затворските казни и ослободување на сите вклучени во активностите од 27 април, можеме да разговараме и да поддржиме одредени активности. Од СДСМ не се согласуваат со тврдењето на Мицевски, вела дека треба да се почека предлогот за потоа да се коментира. Инаку премиерот Зоран Заев во петокот рече дека законот за амнестија би значил ослободување од обвинение за оние кои не учествувале во насилството во собранието на 27 април.